Штипјани со големо не за ноќта на вештерките. Велат тоа се туѓи, па дури и сатански обичаи што немаат место во православен град. Наместо маски и тикви, свеќи и молитви, затоа што денес се слави светиот апостол Лука. Во анкетата што ја спроведовме, повеќето граѓани порачаа: „Имаме свои празници да ги почитуваме.“ Од градот под Исорот стигнува пораката: „Верата пред вештерките, традицијата пред трендовите.“ Ништо нема тоа, лажи ги памето. И ноќ на вештерки, се извинувам на изразот, ама да фанеш прво на родителите, ќотек, а после на тие вештерките ебање. Па шо знам, бе, дете, јас, за мене, тие се празници Божик, Великден, тие за мене, ва, нема врска. Па ѓаволешки е, за шо? Е, ние прифаќаме, јас се лутам на тоа. Тоа е измислено нешто. Измислено нешто. Не, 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 не верувам ништо, дечки. Имаме наши празници да си ги празнуваме. Да, да, шо тоа шо е, што го користат секој ден, мислам, што се ондува славе, што се праве, тоа да си прават. Не, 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 не. Тоа може само за вија, за април, за тоа нешто, кога прават некои такви работи, кога има празници. Онака секојдневно не. Па сигурно. Не го знам, мислам, не работам со такви работи и не знам за Не. Не. Не, не, не. Не. Вие? Никако. Но и од црквата со јасна порака: Хелоуин нема место во православието. Протоиереот Добрица Јанев предупредува дека зад маските и шминките се крие оддалечување од верата и традицијата. Ноќ на вештерките или Хелоуин не е автохтон наш празник, дури да кажеме и пагански од словенските народи. Тоа е некоја донесена помодарство од запад и што е сосема крајно спротивно на православието. Погледнете што прават нашите, јас мора да реагирам и ние ко свештеници, децата ги преобратуваат во вештерки, ги шминкаат како демони, како ѓаволи. Зарем ние треба да го славиме пеколот и вештерките и демонските сили или треба да го славиме Отецот, Синот и Светиот Дух, да ги славиме светителите? Еве денес и свети апостол и евангелист Лука. Зошто не се собравме помасовно во црквата да го прославиме? Зошто децата не ги учиме на позитивни вредности во животот, а туку ги учиме со овие демонски, не знам, и сатански работи? Апсолутно апелирам до сите и до надлежните власти колку може повеќе овие празници да се укинуваат и да се отстрануваат, бидејќи, пак ќе речам, погледнете ги, децата личат на мали демони. И додека едни ја гледаат ноќта на вештерките како забава, а други како закана за верата, едно е сигурно: традицијата и идентитетот остануваат тема за размислување. Штипјани вечерва избраа вера пред маски, а Свети Лука пред Хелоуин.